Здраво-живо, Стојаница. Здраво-живо и весело. Ти пак кај домаќинот, а? Е, што да чинам, да му однесам од ручеков, да не доаѓа, да не денгуби. Ако, ама, шо толку многу да се работи? Вие двајца сами сте, децата ви го фатија патот. Па не гледам шо толку мака, па толку многу да се работело. Е, ами така е научен од млад. А и мене што ми останала работата? И ќе се прошетам и ќе му однесам од ручекот. А и вака ќе сретнам некој како тебе попат, ќе си направам муабет. Е, така, така. Не ми е тешко, да ти кажам, ич не ми е. Море, не ти е тешко, ти си млада и многу помлада од него, нему му е тешко, ти е стар, тоа кажи де. Е, добро де, така е, така е, ама така си се најдовме, така ни било пишано од Господа и на двајцата. Тој вдовец, јас вдовица, тој постар, јас помлада, ама да ти кажам, многу ни е убаво. Лоша дума досега си немаме речено. А затоа така е. Сите во местово кажуваат како многу си се милувате. Од уста не ве ваѓаат луѓето. А сега, ако си постоиме уште малку, ќе се расчуе низ селово како сум го изела ќотекот. Е, де, де. Ручекот ќе ми остине ако не побрзам со време да го однесам. А ти, Стојаница, ако си за натаму да одиме, а? За натаму сум. Ајде, ако треба да одиме, ќе одиме. Ама тој човек тоа не го прави, па тама ручекот сосем да му остине. Ајде, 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 ајде да побрзаме. И така велиш, пријателе, за... А, за Денко, бе, за чорбаџи Денко. Демек, помошник на кајмакамот сега го клале. Ја. О, сега уба му е работата. Добар ден, домаќине. А, добар ден. Добар ден, пријателе. Добар ден. Арен ли си? Арен. Арен, а, домаќинката Арна ли е? Абе, Арна, а? Арна, Арна, е, така, сега ми кажуваше оти Арна била. Домаќине, прости ми, ама јас малку се позабавив, нели? Ами, ја сретнав Стојаница и знаеш, жени како жени. Те ова било, те она било. И јадењето малку си истина. А, демек се Ама излади, ако не ќе го подгреам. Е, не бери гајле, не бери гајле. Што рече за... Да ти кажам, пријателе, колку убаво е вака кога ве гледам. Како се сакате, бе. Не знаете вие да се скарате. Е, ми, млада невеста, пријателе. Море, се караме. Кога сме се, кога сме се карале? Море, како кога? Лани да не беше? А, ајде, што правиш такви муабети? Оловлани дали ба беше еднаш? Не знам дали беше лани или... Што, лани или оловлани? Абе, јас со жена ми три пати во денот. Ако не се скарам, абе, јас не можам да спијам, бе. Абе, три пати во денот, очите си ги ваѓам, бе. Што збориш? Абе, ајде, не прави такви муабети, те знам, бе. Вие и двајцата имате добра душа. Вие не се карате, туку онака. Не, де, они со лилите. Е, нема муабети. Не, сега ќе видите. Што се? Сега одам дома. Ако не биде готов ручекот, ќе видите што ќе биде. И што ќе биде? Што ќе биде? Е, ќе видиш. Е, ај, ќе се видиме. Ај, здраво. Само ако не биде готов ручекот, ќе видиш. Ај, со здравје. Е, пријателе, намини некој друг ден да се посмееме. Ајде. Белки Денко ќе дојде, па еден мајтап ќе удри. Ајде сега да ти турам да јадеш. Ајде, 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 да не се подзасувам. Добар ден и здраво живо, бабо. О, да си ми жива и здрава, ќерко. Ти кого го бараш? Јас тебе не те познавам, а како што гледам на мојава порта чукаш, а? О, ќерко, и јас не те познавам. Ама маката ме натера, ете, да чукнам на првата порта што ќе ја сретнам, оти сум тргнала на пат, а гледаш, уште малку ноќ ќе фати, темнината ќе ги покрие патиштата и кај ќе одам. Па барам место да преспијам ноќва некаде. Епа, ако си го барала, го најде. Ќе преноќаваш кај нас. Место има. Јас и домаќинот сме си сами. О. Ќе влеземе, ќе се одмориш, ќе преспиеш, па после ќе си го фатиш патот. Е. Кај што си наумила. Ете, гледам и слушам и се чудам и не можам да поверувам дека толкава среќа сум имала на првата порта што ќе чукнам широм отворена да ја најдам. Јас си мислев дека барем на пет-шест ќе треба да потрупам. Е. А да си ми жива и здрава. Ај сега најарно ќе биде да влеземе. Ќе си поправиме муабет, ќе се врати домаќинот, вечерата треба да биде готова. Ако, керко, да си ми жива. Ајде. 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 На здравје нека ни е, а? Да сте ми живи и здрави. Многу убаво, многу убава вечера направила домаќинкава, многу убава. Е, еми сега кога убаво се најадовме, ај малце муабет да си направиме домаќински, што се вели. Ама, бабо, да те прашам. Ти рече дека си тргнала некаде, ама јас не разбрав ни каде, ни кај кого, ни за ошто. Па не знаеш, синко. Не знаеш, ама затоа што не сум ти кажала, затоа не знаеш. Ме гледате дека сум стара. И тоа бајаги стара. А ме гледате и оти сум сама. Нема да верувате, ама јас сум тргнала да барам куќа, да ме приберат, да живеам кај нив, да го поживеам ова троа што ми останало. А бајаги време има од кога ми умре домаќинот. И ми остаи големи пари, големи пари ми остаи. А јас сама што да правам? Си мислев, си мислев, ама во моето место што е. Долг живот. Сетејќи некому сум згрешила, некој ми згрешил. Па си реков, ќе тргнам некаде кај што не ме знаат. А роднини нешто од твои, од негови имаш ли? Немам, синко. Немам никој свој. Двајцата сами сираци бевме, се зедовме, сами си останавме. И така ви кажав, да останев во моево место, си велам, некому јас сум му згрешила, некој мене ми згрешил. Ќе отидам кај овој, ќе се налути оној, знаат луѓето дека имам пари. Се мислев, се мислев, па си велам, ќе тргнам јас кај што не ме знаат. И таму, тој што ќе ме прибере, тој ќе знае оти имам пари. Никој никому да не завидува. Така си реков. Имам една мисла, бабо. Ама сакам прво да ја споделам со мојата домаќинка, да видам и таа што мисли, па сетне ќе ти кажам. Знам, знам што ќе ми кажеш. И ќе биде така како што си наумил, оти и јас така мислам. Е, па, бабо, ние со мојата домаќинка се разбравме. Да ти кажам право, на вистинската порта си тропнала. Не си згазнала на боштица. Е, па, тука си. Ако сакаш, остани. Нашата куќа ќе биде и твоја куќа. Немој да помислиш дека ми е за парите. Не, ние пари си имаме. А и не ни требаат. Е, сега, твоите пари што си ги имаш, што сакаш, тоа прави. Ако сакаш, остаи си тро за трошок, а другите носи ги кај што сакаш. Важно да знаеш што е наше и твое е. А, не, не, не. Не. Сите пари што сум ги донела, ваши се. Ваши се. Така се зареков. Тој што ќе ме догледа, негови ќе бидат парите. Не, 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 не сакам ни да чујам. По мојата смрт, а и сега, се што сум донела е ваше. Епа, добре ни дојде, мајко. Ау, керко. Леле, Вие мене еднаш ме сакате, јас вас дваш ве сакам. Епа, нека сум ви добредојдена и аирлија. Амин, да ми бидите деца, јас да ви бидам мајка. Амин, амин, мајче. Епа, ако е така, стани, чедо. Стани, ќерко, бакни ми рака. И ти, синко, бакни рака. Јас да ве бакнам с чело. Хајде, мајче. О, така да сте ми живи и здрави. Мајко, да знаеш, ќе те гледаме како што очите си ги гледаме. Ете така да знаеш. Убава. Нели така, домаќино? Така, така. Јас, уште кога ве видов двајцата заедно, видов колку милост си имате еден за друг. И си велам, кога толку милост имаат еден за друг, кога толку се милуваат, и за мене милост ќе имаат. Така. И си реков, ако ме сакаат, ќе останам овде, така си реков. Еве, еве ги, еве ги алтаните. Од срце ви ги давам. Земете ги, ваши се. Еми, мајче, сеа, нели ти така сакаш? Ај, ќе ги земам, ќе ги ставам во ковчегот. Ќе ти кажам во кој ковчег и каде ќе биди клучот, за да можеш да правиш со алтаните што сакаш. А сега јас велам вака. Ти, домаќенке, да наместиш, да си легнеме. Чунки, утрото е поумно од вечерта. Ако, домаќине, ако. Е, колку среќа сум имала. Бајги време сум овде. И многу ми е убаво. Ме гледате како мајка. Леле, мајче, сме се заседнале, а ручекот на домаќинот? Ај, ај, ај. Е, ако сакаш да те одменам јас, да му однесам јас ручек на дуќан, мерак ми е. Мерак ми е. Ме гледаш, стара сум, вистина, ама здрава сум. Нешто да поработам. Лепчето не ми е слатко ако не поработам нешто. А и ти? Ти ќе си видиш некоја работа, ниско ќе си поработиш додека... Не, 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 не давам ти да се мачиш. Доста си се мачела во твојот живот, сега ред е малку да се одмориш. Ќерко, атерот ми го кршиш. Многу голем мерак имам, јас на син ми ручек да му однесам. А и ќе се рашетам малку таму, ваму. Епа, ако така велиш, ако така сакаш, ајде да не ти го кршам атерот. Ајде. Ајде. Сега ќе ти го донесам ручекот, па ти однеси му го на домаќинот. Арно? О, да си ми жива, ќерко. Абе, ќе те избркам, бе! Ќе те избркам! Толку време да ме лажеш. Досега требаше очите да си ги извадат од лошо ти лак. Се обидов и вака, и така, и онака, и секако, ама не може, многу се сакаат, многу се милуваат, многу се добри. Знаеш што направив? И го загорев ручекот. Еднаш. Ма тој се лигави домакинот, да си ми жива и здрава, домакинке, друг пат таква беја да не направиш. Така. Леле, леле, да не ми се плачеше, ќе се смее. И го загорела ручекот. Ручекот го загорев. Е, за такво нешто лошите се простуваат, па не пак овие. Абе, каков ѓавол си ти, бе? Каков ѓавол си ти, бе, да не можеш една жена и еден маж да скараш? А, и тоа какви? И тоа какви, што не го споменуваат името оној Господовот. Господово. А таму, каде што не се споменува името Господово, можеме да правиме што сакаме. Ако не го сториш тоа зашто си испратен, ќе ти избркам. И чоко ѓаволско нема да ми требне, ќе ти избркам. Денеска сум смислил нешто. Нешто страшно. Толку е лошо очиве ќе си ги извадат. Денеска сигурно ќе ги скарам, сигурно, ама да кажеш таму да ми дадат венец со Гледај побргу да го сториш тоа, оти кога ќе те кажам во ѓаволскиот уќумат, знаеш што прават таму, нели? Што ти, пиран, да не мислиш мене, многу ми е убаво таму, а? Тоа не мислиш дека ми е убаво? Маре, убаво ти е тебе, сигурно те галат, те милуваат таму, затоа ти гледај да го направиш тоа за што си испратен. Гледај да го направиш. Денеска сигурно ќе го направам. Знаеш за ѓаволскиот уќумат? Таму кврц. Ха? А? Абе, како си, бе? Шо правиш, бе, шише? А не, бе, со син ми Мише ќе ме в град. Ево, бе. Ела вамо, бе. Абе, да ти кажам право, в село мома не остана, а видиш, убаво стана, ма не дуго, а малце ми е детулево, па ќе му барам мома в град. Абе, шише, само мајтапи правиш за син ти Мише. Шо мајтапчија човек, бре. Ме насмеа, а? Добар ден, синко. Добар ден, мајче. Добар ден, повели, еве ти го ручекот. Да каснеш. Е, оту ти си го носела, не требало толкува многу да се мачиш. О, биди ми ти жив и здрав, синко. Мене тоа не ми е мака. Не ми е мака ручек да ти донесам. Туку ми е мака. Туку што? Мака ми е, не знам како да ти кажам. Еде, еде, еде. Мака ми е. Еде, жити мене, мајче, ајде, кажи де што е. Немој, синко. Не колни се себе, немој да велиш жити мене. Туку и од моите дни барај да си поживееш појке. Леле, јас, сирота, како да ти кажам? Што е, бре, мајче, што да ми кажеш? Леле, поарно нозе да скршев, кога дојдов кај вас, само и само ова чудо да не го видам денеска, што го видов, ова мака. Е, де, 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 мајче, што е? Леле, пуста и јас, леле, без нозе да останав, како да ти кажам, пуста јас. Кажи ми де, е, немој сега на маката моја уште мака да ставаш, ај кажи де. Не, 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 синко, што ќе ти кажувам? Таква работа е, ќе се чуе, ќе се разбере, ќе се позборува народот, ама ќе се заборави. А ако ти кажам, може некое чудо да се случи, може некоја мака да си... Не, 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 мака, ќе се зборуваат луѓето, ќе се зборуваат, ќе се бијат шега со тебе, ама ќе се заборави, како да не било. Кажи ми што мака е тоа, ќе ми пукни душата, кажи. Ќе ти кажам. Кажи. Ќе ти кажам. Ќе ти кажам, оти поарно да знаеш. Оти зошто честа да ти се гази. Што ќе му е животта на човека честа ако му се гази и поднозе ако му се клава. Ќе ти Чекај, мори мајче. Не, не можам да ти кажам. Да не, ама не, она, тоа што мислам да не. Не е виновна, синко. Не е виновна, ѓаволот на тема го си нема друга работа и ја прелагал да го направи тоа чудо што го видов, очи да немам кога го видов. Што виде, како го видов тој срам, синко. Што виде? Пуста јас, како да ти кажам. Не, ама не е виновна. Немој некое чудо да си направил, синко. Тоа што го видов јас денеска, тебе таа честа поднозе да ти ја Што виде? Не можам да ти кажам. Не можам да го изговорам. Тоа е, синко, ти што мислиш. Тоа е. Тоа е. Честа поднозе ти ја кладе, пуста ја. Да онемев, зашто ти кажам. Арно што ми кажа, мајче. Е, готово, ќе ја отепам сега, готово. Да ми паднеш. Не требаше да ја пуштам да стигне пред мене. Меко срце има мајка. Може ќе ѝ каже, па ова ќе избега. Ах! Не требаше да ја пуштам пред мене да оди. Чекај да видам кај тргнала стара мајка. Што бара тука стара мајка? Белки, за да не не гледа како се караме, ќе ѝ биде жал. Прешто златна душа има. Е, ајде, ајде си одам. Ајде, ко што реков. Ајде. Готово. Готово, ги искарав. Што сум направил, ги искарав. Ќе ја отепа. Сега ќе земе пиштол. Зема пиштол. И ќе ја отепа. Еј, ќе ја отепа. Готово, ја завршив работата. Ја завршив. Ако бидне работата, ќе го добиеш венецот. Ај! Шо? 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 Ќе му даеш венец? Со рогови. Со рогови? Со рогови? Со рогови. Ќе му даеш венец? Ама чекај, ма рано му е за венец, не може венец. И од кај венец, кога јас му кажав да го направи тоа? Јас му кажав дека во таа куќа името Господово не се споменува и дека таму можеме да правиме што сакаме. Не може, рано му е за венец, јас му кажав, не може, не може, не може. Но! Ти ми кажа, ама јас запаметив. Запаметив и готово ги. Ако ја отепа, знам дека таков е тој. Ќе се отепа и себе. А ако се отепа и себе, или не, ако го отепа, значи двајца отепани. Венец со рогови ќе ми даеш, а? Го гледаш котелов? Ќе те сварам во него ако ништо не биде од работата. Ако ја отепа и ако се отепа и самиот, тогаш ќе го добиеш венецот. А ако не, тогаш ќе мора да направиш уште некоја лошотија. Да. Ај, па, да одам јас. Да одам пак, ако не ја отепа, да го надупам со некоја ѓолштина, да го надупи ѓолот, да ја отепа. А ако ја отепа, ќе се отепа, сигурно ќе се отепа. И себе ќе се отепа. Еј, ќе ми го дадеш венецот со рогови, ќе ми го дадете венецот со рогови, а? Ќе ти го давам. И гледај таму да не се споменува името Господово. Да не се споменува името Господово, да не се споменува. Да одам. Да. Венец со рогови? Да! Со рогови. Со рогови? Ти реков, ништо не прашувај. Прави само ко што ти реков. Ама сега ќе пристигне, сега ќе пристигне. Зошто? Зошто, зошто? Што згрешила баба така да зборуваш? Ама реков ли јас дека згрешила нешто? Ти реков ли ти нешто лошо да направиш? Не, не ми рече, ама те гледам пак дека си налутен нешто на баба. Реков, само прави ко што ти реков. Господи, нека се слави името Твое. Господи, нека се слави името Твое. Господи, нека се слави името Твое. Прости ни, Господи, што го бевме заборавиле името Твое.